оваа одлука не ги почитуваше, за жал, ни сите наши аргументи кои беа изнесени, зошто деталните урбанистички планови сметавме дека треба да бидат ставени под мораториум. Таму, со стручна анализа, со голема посветеност на тим на луѓе, се покажа дека не се почитувани основните начала за хумано планирање на просторот, за здрава животна средина, за безбедност на граѓаните, за доволен јавен простор по жител, дека многу од оние принципи кои треба да важат за да ние живееме во еден удобен, спокоен и безбеден град, не биле спочитувани. Жал ми е да кажам дека и во ваква ситуација во која сите апелираат дека мора да се грижиме за животната средина, а која беше еден од критериумите по кои се испитува деталните урбанистички планови, се покажува дека тоа како јавен интерес е помалку важно отколку некои други интереси. Јас можам да кажам дека сега современата мерка, пред да се докаже дали е одлуката за мораториум законска или незаконска, се прави еден правен вакуум во кој се ставаат граѓаните во една неизвестна ситуација. Бидејќи Уставниот суд се уште не одлучил дали одлуката е законска или незаконска, а со ова отвара можност да се направи една ненадомислива штета. И тоа штета како материјална штета, заради тоа што на сите жители кои денеска живеат имаат некаков имот, вредност на имотот, може да им се случи заради интересите на малкумина, вредноста на имотот на многумина да падне. Исто така, ненадомислива штета по животната средина, ако се спроведат урбанистичките планови за кои сме докажале дека не ги почитуваат условите за минимум, например, зеленила или провев или пристап до сончева светлина. И од друга страна, дефинитивно многу небезбедно и, како што реков, веќе нехумано живење. Мислам дека таа ненадомислива штета која може да се направи во овие 30 дена, дури и потоа да се докаже дека мораториумот бил исправен како одлука, ќе делува и на нешто друго, ќе покаже дека ние, за разлика од тоа што со оваа одлука сме сакале да направиме и да помогнеме во напорите на државата да се почитува правото, да нема приватниот интерес поголема вредност отколку јавниот интерес и да покажеме дека на вистина целиме да ја ослободиме државата, да не ни биде ова capture state, туку да биде слободна држава во која достоинството на граѓанинот ќе биде пред се. И на крајот да докажеме дека и ние можеме да придонесеме како капка во морето, нели, на заложби на владата за приближување кон европските вредности, за да станеме дел од европското семејство во борбата против коруптивни спреги, урбанизација која е штетна на јавниот интерес и во борбата за почитување на законитоста, која денеска со одлуката, односно со времената мерка на Уставниот суд, мислам дека ни се поништува. Како одлука мораториумот, колку и да беше изненадувачка, покажа една политичка волја за промени. И тука, колку и да беше, велам така, нова, може би никој предходно не се осмелил да носи таква одлука, во моментот кога ја донесовме, широката јавност и даде не само одобрение, туку ја подржа на широко. Мислам дека ако се вратиме малку наназад, дури и во изборните ветувања на оваа локална власт, и не само на оваа, и на другите кои понатаму се прогласуваа себе си за ненадлежни, со врзани раце, без можност нешто да направат, ние најдовме начин на кој рековме дека ќе го ставиме изборното ветување на вистина во функција. Односно, ќе испорачаме кон граѓаните како реална вредност тоа што сме го ветувале. И мислам дека тука Општина Центар се издвои од сите други. Не сакам да речам дека е сигурно е полесно да се рече дека за нешто си ненадлежен, не може што е наследена сусеба, од секогаш било и така натаму, но мислам дека тука на вистина беше
и храбро, но од друга страна и масовно поддржано тоа да се стави ред во овој урбан хаос кој го живееме. Многу пригазни веќе и новинарите истражија, многу работи се веќе јасни дека навистина граѓаните не се чувствуваат лагодно во својот град и сакаат да видат промени. И оваа одлука не беше за да му се наштети на некој поединец, ниту за да се влијае на, не знам, работата на градежните компании, напротив, беше за да може да се даде вредност и квалитет на живот. Она што е тука многу важно е дека беше одлука која го штитеше јавниот интерес и јавниот простор, а не личните и приватните интереси. И мислам дека, ја лично не бев предводник на оваа идеја, оваа идеја која дојде од граѓаните, но која беше ветување на оваа локална власт.